Поздрав сите, добро дојдовте во моето ново видео, поточно во Влогмас број ден 4. Денес, како што гледате по насловот, денеска правам 24 сати во мојата соба. Вчера снимавме со Јована, а направив исто 24 сати во пижами, тоа е Влогмас број 2. И да, можам да издржам во собата, ама ќе пробам што подолго. Не, тоа што само што стигнав од училиште, се измив раце, јадов. И ништо не направив. Тоа може биде проблем. И тоа голем. И тоа може биде огромен, огромен, огромен проблем. Треба пишам домашно, така да вие ќе гледате. Малце прво ќе треба да си ги суредам алиштата, така да и тоа ќе го гледате. Диплом, извинете, прегласен. Ама мора да ми работи, ради тоа што не можам да гледам на телефон или да одмарам, ако не ми е телевизорот пуштен. Сега ќе ги диплам алиштата. Нема можам да излезам од собата. А онака ми се оди во WC. И не можам да излезам. Ништо не е фејк во видеото. Освен ако можда да не бидам 24 сати, ама тоа ќе ви го кажам, ако не бидам 24 сати. Како што ви кажав за пижамите. И да. Дека не одморив толку, да одморам уште малце, па после да учам и да пишам домашно. Така да одам сега да одмарам и ќе ви кажам ако морам да излезам од собата. Доучив, сега ќе одмарам. И сега толку ми се оди во WC, ама не можам да одам, многу ми се пие вода, немам во соба. Ќе мора да викнам баба ми, значи што стана стар од такси точак, значи буквално стана ѕвезда, буквално баба ми и сите кога ќе ја видат. Ај, ме чеша, чекајте. Ја видат буквално, ти си со божитар. И да, така да сега ќе ја викаме да ми донеси вода. Баба! Донеси ми вода! Повелете, Еле, царе, баба. Царе, фараоне, повелете. Баба, јави се за на YouTube, кажи, значи, здраво, такси точакот те немат видено. Здраво. Јас сум бабата на Боже. Сите да знаат. Многу се пиеше вода, не може да истрам. Мораше баба да викнам. И да, ете како јас срвајвнувам. Иначе ова од на училиште ми е полно и баба ми само кога ме слушна го собра и ми го даде. Одам да локам, поточно пијам. И а, на другата страна заборави. И после се јавам. А, вака, луѓе. Значи, може нема биди 24 сати, ама веќе од кога се вратив од училиште, од собата немам излезено, значи зборев со Петар. Нема може за викенд да снима со мене. Сега ќе поучам, пак за на англиски. Тичер ми. Учам, да знаеш. Не седам така. Пак ги учам irregular verbs, да видам. Прошлиот пат swim го љуфнав. Мислам, во irregular verbs во минато. И сега ќе видиме како се пише. Swam. Одам тоа да го извежбам во мојата тетратка. Посебно ќе си пишам и ќе ги учам. Одам јас да учам, а вие ќе гледате како во таймлепс. Океј, научив и сега ќе го преуредувам ранецов, поточно чантето, така и наставничката ми, за на англиски. Не, зашто јас мислам дека носам ми непотребни работи, така да, let's see. Си клам ново лепило. Еве, ново е, купено е. Дека вака, значи, секој пат кога ќе видам дека носам нешто непотребно, иначе ова го носам. Мало е, ама ко доволно ми е за на англиски, да, и тоа што таму, и таму имам стила, ама овде си носам некои мои работи и други. Значи, го клавам лепилото. Клавам еден хајлајтер, дека нон-стоп подвлекваме нешто. Не нон-стоп, ама често. Гума. Молив. Мора молив да се носи, многу логично. Кај ми е стилото? Кај го оставив? Чудно. Еве едно стило. И ми треба едно друго што 24/7 го носам и што најубо пиши. Еве го, значи, од Mac Petrol, значи, најубо пиши. Не е никаква реклама, ама ви кажувам, значи, преубо пиши. И едно црвено стило и дефинитивно овие двете лепила што се огромни, не ми требаат. Заради тоа што не ми се да затвараше толку чантето. Сега е средено и супер е. Еве го, иначе од Минименто се. И ето, и личи средено. Супер, сега ја пикам тетратката и ќе почнам да се спремам. А, знаете, оти нема видео 24 сата, тоа што сум на англиски. Не можам ради видео да не одам на англиски. Така да, немам излезено од соба, што е нереално. И ми се оди во WC. Така да, нема можам да издржам. Ама всушност, еве, издржав буквално од 12 сатот. Сега е 3. Од 12 до 3. Не, од 11 до 3. Издржав, значи, 4 сати. Издржав што јас не можам, ради тоа што мораш да одиш до WC, да јадиш. Не јадов. Не јадов, буквално не јадов. И така. Сега ќе си го наредам ранецот за кај наставничката за англиски. Внатре го исчистиме. Ради тоа што внатре има... Аха. Ножицата еве ми ја. Јас ја барав. Нејзе ќе ја носиме овде. Се лепила одат в канта, не знам зошто ги имам и чувано. Ова не лепи. Ова, ама апсолутно ич не лепи. Значи, да копаме, значи, она, да треба да залепиш нешто. Да го ископаме цело лепило, ништо нема да се деси. А ова, да видите какво е изжвркано целото. Чекајте да го отворам само. Ми е гнасно, видете. Значи, страшно. И толку лепи целото, и ова оди в канта. Имам милион и 200 книџина, така да да. Така да да, значи сега Антони другар ми. Сега ќе речи така да да, така да да в коментари, така да да, така да да. И тој што вели, во секој видео велиш така да да. Што е вистина. Сега ќе ја клам тетратка. Клам бомбоните. И запетлувам. Ранецот е спремен. Што да носам, што да носам. И ќе прекинам видеото. Дека е ладно. Да не се гледате печката парно. Гледајте таму. Ќе го носам овој боксер. Ајде, чекајте. Ради тоа што е многу ладно надвор. Значи, Битола камен е. Него. И мерките. Извинете. Што го слушате телевизор, прегласно е пуштено, ме мрзи на мама. И тоа. И рано за да се облеквам, за 10 минути ќе се облечем, за тоа време јас ќе го одјавам видеото, така да да. Така да да, не поминувам, ама добро. Тоа беше тоа за овој влогмас, ако ви бенди се лајк, ако не дислајк, јас нема друго што повеќе да кажам. Ние се гледаме утре во наредниот влогмас. Ајде, бај бај!